Добар ден, дами и господа. Добро дадовте во уште едно издание на StreamMix YouTube каналот. Денеска нема да играме игрици, туку ќе збориме и ќе се обидеме да објасниме зашто е потребно секој компјутер, Android уред и така натаму да има заштита антивирусна. Денес ќе се обидеме да го представиме по мене, а и по многу други, еден од подобрите антивируси. Се работи за Bitdefender-от, иначе овој уред заштитува многу уреди, почнувајќи од Android, компјутер, iOS и така натаму. Зошто баш Bitdefender? Во поново време Bitdefender-от па може слободно да се каже дека го прејде Касперски и Bitdefender-от нуди една целосна заштита за вашиот компјутер, со кој ќе можете слободно да сурфате на интернет и да се чувствувате сигурни и заштитени. Bitdefender-от го има во повеќе варианти, Home варианта, Business варианта. Доколку сте нов корисник, можете овој уред, оваа апликација да ја пробате бесплатно. Зошто Bitdefender? Bitdefender-от нуди целосен пакет на заштита, антивирусна заштита, со која ќе можете слободно да сурфате на интернет. Што се предностите на овој софтвер? Заштитува, како што кажав, значи Windows, macOS, Android и iOS уреди. Можете онлайн преку нивната страница да ги подесувате сите уреди кои се поврзани преку налог. Многу предности на оваа апликација. Исто така во самата апликација е вклучено и VPN. И секако, што е најбитно од се, заштита од ransomware напади. Потоа, anti-theft for Windows, значи заштита за Windows, Android и iOS уред. Понатаму, овој софтвер е оптимизиран специјално за Windows. Многу безбедностни компании ширум светот го нудат во своите пакети овој софтвер за заштита на нивните уреди кои ги имаат тие инсталирано. За оние кои се уште не знаат, вака изгледа од како ќе ја инсталирате и активирате апликацијата. Значи, ова е првиот интерфейс на самата апликација. Се работи, значи, за Bitdefender Total Security. Иако постои Bitdefender антивирус, кој има само основна заштита, значи, за антивирус, додека Bitdefender Total Security има еден комплетен пакет на заштита. Како што кажав, овој софтвер е оптимизиран за Windows. По самата апликација се вклучени алатки кои ќе ви помогнат за одржување на вашиот систем ефективен, значи во ефективна работа, вклучувајќи тест на вашиот систем, брзо сканирање, пронаоѓање, значи, на ѓубре во вашиот компјутер, потоа категории како што се disk cleanup, чистење на дискот, чистење на регистрите и privacy cleanup. Ова е вториот дел, каде што може да видите преку слика како изгледа апликацијата кога ќе направи сканирање на вашиот оперативен систем и кога ќе пронајде што се е потребно се избрише од вашиот систем за подобро и полесно работење на вашиот оперативен систем. Како што кажавме, овој софтвер е наменет за корисниците на macOS, кои антивирус или антивирусен софтвер нуди целосна заштита за вашиот macOS. Понатаму, истиот овој софтвер нуди комплетна заштита за вашиот Android уред, дали се работи за смарт ТВ-бокс,
дали се работи за вашиот мобилен уред. Исто така, овој софтвер нуди целосна заштита за вашиот iOS. Откако ќе инсталирате апликацијата, потребно е да направите ваш собствен налог преку нивната веб страница, каде што ќе имате можност да поврзате повеќе уреди во или на една локација, каде што навистина ќе имате целосен преглед на сите уреди кои сте поврзани преку вашиот налог. Че вака изгледа Bitdefender централата. Спецификациите за Bitdefender Total Security се следниве. VPN-то е лимитирано. Firewall да, Anti-Spam да, Parental или контрола за деца, надзор на деца да, Backup нема и Tune-up да. Како што кажав, Bitdefender Total Security или Bitdefender пакетот може да се инсталира на повеќе платформи, и тоа, значи за PC, за Mac, за Android, за iOS и мултиплатформа. Доаѓа во повеќе пакети, во повеќе варианти. Bitdefender за мали канцеларии кошта 69,99 евро, на кој може да поврзате повеќе од 10 уреди, значи оваа преплата е за една година. Потоа имате Bitdefender Premium Security, на кој може да поврзате 10 уреди, а оваа преплата на ниво на една година кошта 79,99 евро. И најпопуларната е Bitdefender Total Security, на која може да поврзате 5 уреди, преплатата за една година и е намалена, значи 56 постима попус, изнесува 34,99 евро. Понатаму постојат уште две верзии на овој софтвер. Имате Bitdefender Internet Security, на која може да поврзате 3 уреди за една година. И оваа преплата е намалена од 59,99 евро на 29,99 евро за една година. И имате основниот пакет, тоа е Bitdefender Antivirus, на кој може да поврзате 3 уреди на една година и е намален 50% од 39,99 евра на 19,99 евра за една година. За Mac безбедноста ги има следните пакети: Bitdefender Premium Security, Bitdefender Total Security и Bitdefender Antivirus за Mac. Како што гледате, цените се малце поскапи за разлика за PC. Потоа натаму ги имаме следните понуди, овој пат за Android платформата: Bitdefender Premium Security, Bitdefender Total Security и Bitdefender Mobile Security за Android. Како што можеш да видиме, основниот пакет за Android уред изнесува само 9,99 евра. Додека останатите преплати, првата Bitdefender Premium Security за 10 уреди е намален од 139,99 на 79,99 евра, и Bitdefender Total Security е намалена од 79,99 на 34,99. Ги имаме и предплатите за iOS: Bitdefender Premium Security, Bitdefender Total Security и Bitdefender Mobile Security за iOS. Имаме мултиплатформа безбедност. Понатаму можете да купите VPN заштита, која дополнително ќе зголеми сигурноста на вашиот оперативен систем. Инаку да напоменам дека доколку сакате, можете да купите и пакети на овој софтвер и преку eBay
страната. Инако еве како ги прикажуваат перформансите или заштита од инфекции. Значи на прво место е Bitdefender со 594 заштита. На второ место е Касперски со 590, на трето место е Symantec 583, на четврто место е McAfee со 518. Кои апликации или кој софтвер најмалку влијае на перформансите на вашиот уред? Bitdefender тука има оценка од 580, понатаму на второ место е Касперски со 579, на трето место е Symantec со 543, и на четврто место, како најлоше, е McAfee со 5.30. Значи, овие мерења се направени во јануари 2011, август 2020 година. Преко следниот линк, Try it for free, можете да ја тестирате било која од понудените апликации во наредните 30 дена. Доколку сакате, можете самите да се уверите во сигурноста која нуди овој софтвер. Наша препорака е да ја пробате Bitdefender Total Security. Дами и господа, тоа беше уште едно видео кое се надевам дека успеавме да ви понудиме опција за заштита антивирусна на вашиот компјутер. А ние повторно со вас се гледаме за некој ден. До тогаш секој добро, бидете ни живи и здрави и поздрав. Чао, чао.